One-on-one web content brought to you by Good Nature. Ние правевме со Слаткар, рап битка правевме фактички. Он зборуваше за Груевски и Заев. Мислам, јас зборував. А ти беше Заев и Груевски. Ја бев Заев и Груевски фактички, да, и добро пројде, да ти кажам. Па убаво да, пројде. Увек може боле, знаеш. Сакаш боле да направиме? Сега? Да. Пак да правиме Груевски и Заев. Мислиш? Сака? Па, знаеш, ја Микрофонот. Ја мислам дека више не се битни они, боле да си пееме еден на На друг. Други теми? За што сакаш На други јас да теми, еве, За што сакаш да израпувам? За Димитриевски, за Маринковиќ може да си За пееме, Маринковиќ место да пееме. Груевски, за Заев, да. Више Добро. нив ги има сегде. Сакаш да кажеш за весели работи, да, значи не, Па, да не нормално, толку. Е, да. па добро, може да пукнам еден за Нова година? Еден рецитал. Рокни, ајде. Ајде, окей, ајде, ајде, дај ми режија, дај ми битче, дај ми битче. Yeah. Нова година. Одлично. Да го почувствувам ритмот. Може. Слушај. Пред 20-тина дена дојде годишната смена, 17-та си пројде, 18-та си дојде, кај за нова, немам појма, устава ми фати пена, пак бев дома, пиев вино со ефтина цена, пиев сок со пројден рок, броев до 12, тик-ток, тик-ток, жи ми бог, немав план, каков блам, пак бев сам, осамен во празен стан. Дојде година нова, е каков тајминг, ми фалеше баш тоа, задоснета плата, доцна втора рата, за вечера имам руска салата, некој оди Бора Бора, јас си седам в ладна соба со филмовите до зора. Слушај, знаеш која е Зора? Иначе Одма. Зора ми е комшика до мене, имам стан. Добра жена, заврши во вера, цири, вири, трена, работи трета смена, комшика е една цена, секое сабајле иде рано. Добра женичка е Зора. Аплауз за Зора! Злате, љубов моја. Уште малку, уште малку. Чекај, сега погрубо малку. Слушај ваму, ако ме сретнеш на улица, на топло или улица, не приоѓај ми, јас сум жарен, не сум фраер, зарем изгледам за таков, јас сум ваков, малку палав, малку лабав, ко спиење да стана, пред снимање два Good Nature мавнав, сега пеам, сега си се смеам, на телефон јас не кревам. Пред два дена ми се јави една симпатична жена, звучеше ко и ми рече: „Жаре, дај ми една шолја.“ Јас си реков: „Јас сум Жаре, не сум фраер, зарем изгледам за таков, јас сум ваков, ако не ти се свиѓа тоа, фати ми се за дабов. За дабов!“ Па, Пра! Па! Пра! Па! Пра! А, слушај, ја, ова е меко е, ова е меко. А, знаеш што, пушти од почеток, пушти од почеток, пушти од почеток за Слаткар, а Слаткар е по групен, не може он да биде така мек. Знаеш што? Ја мислев дека нешто овде ќе се пцуеме еден со друг, бе, брат. Сакаш? Ако слушај, ако си дојден за тоа, дојде, бе, Тоа ми е дојде работа. Мешевски, дојде Мешевски. Еве, значи јас и Мешевски ќе седнеме тука, ти терај таму, а ти направи дис за мене и Мешевски. Бива. Морам да имам бекап. Морам да имам бекап. Хајпмен мора да има. Ајде, бе. Оди, оди таму, оди таму. Таму ли? Таму, таму. Попушти малку у студио, речи. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Put your motherfucking hands up. Сакам сите да дигнете рацете горе. Јас сум real motherfucker и сум бил motherfucker. Тоа што нема да бидеш никад ти, motherfucker. Немој да ми глумиш ил, motherfucker. Те знам ја тебе, ти си мамин син, ма да сакаш да бидеш куче, рап, да бидеш копилен, но мајка ти за ручек уште ти звони на мобилен. Ало, сине, кај си? Иве, мамо, идам. И ти си нашол да збориш за улица и рил рап, мене не ми биле рил причите и римите. Ке ти се смеат, глупако, извини се. И кажи, нема никад више, жими се. Кажи им, жими се. Ја, ја, еднаш биди фер и признај дека би се лука само да те светат светла, но тебе светло не те сака ич. Другар ти го светна, али само на блиц. Чуем. Добар, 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 добар. Може ли? Аплауз за Марко Маринковиќ, Слаткар.